Тежок инцидент на граничниот премин Делчево, повредени две лица, една цариничка и жител на Делчево. Двајцата имале вербален, а потоа и физички контакт, по кој двајцата завршиле на лекар. Двајцата инволвирани со сосема спротивни приказни за она што се случувало во бифето на граничниот премин. Според Делчо Гоцев, последниот инцидент е резултат на повеќегодишна нетрпеливост на дел од вработените на царина кон него, а кулминирал со физички напад од страна на цариничката. Во тој момент кога држев телефонот, она ме удара по раката, телефонот ми отврче и јас не очекував дека ќе ме удари. Удара ме со тупаник еднаш и после втори пат ме удара, со ноктите ме фаќа, туа под очите оддоле ме, од десната страна ме огреба. И во тој момент јас се само турнах и колку што можех еден тупаник ја ударих у главата и заметна се, падна и вика: „Ќе те закопам, сад ќе ида да извада лекарско уверение и ќе те суда.“ Викам: „Иди“, а на мене ка крв веднага ми швркна од лицето. Од друга страна, инволвираната цариничка тврди дека токму таа и нејзините колеги се мета на постојани навреди и закани од Гоцев. Таа демантира дека физички го нападнала, туку дека тој ја снимал додека ручала во бифето, а таа само со рака му го оттргнала телефонот. По ова следувал жесток удар од Гоцев, од кој таа паднала и се здобила со сериозни повреди, поради кој денес е на преглед на неврохирургија во Скопје. Инцидентот го потврдуваат и од полицијата. На 28.3.2018 година, околу 18 часот, во угостителски објект лоциран на царинскиот терминал на граничен премин Делчево, дошло до вербална расправија помеѓу ДГ, 56 години, од село Ѕвегор, Делчево, и СМ, 48 години, царинарник на терминалот на царинската испостава Делчево, која прераснала во физичка пресметка. Се работи на целосно расчистување на случајот. Се вели во соопштението од СВР Штип.